Понеделник на 21 мај ќе се одржи голема хуманитарна крводарителна акција во организација на Општина Карпош. Локалната самоуправа во соработка со Општинскиот Црвен крст и Заводот за трансфузиологија на Македонија, оваа акција ќе ја спроведе на две локации: спортската сала во Основното училиште Лазо Трповски во населбата Карпош 3, како и урбаната заедница Влае 1. Истата ќе трае од 9 до 17 часот. Како што информираат од општината, Општина Карпош е позната како една од најхуманите општини. Голем број граѓани вработени во општинската администрација, вработени во општинските основни училишта и детски градинки, несебично даруваат крв на овие крводарителни акции и помагаат на сите оние на кои им е најпотребна. Од општината ги повикуваат сите граѓани на Карпош и сите останати крводарители од градот Скопје и Република Македонија да ја покажат својата хуманост и да се вклучат со дарување на најскапоцената течност.